Со 2 300 000 разлика во Струмица. Е, сега, да ги видиме местата кај што се најдобрите градоначалници на ДПМНЕ по нивни зборови. Прилеп, Битола, Аеродром. 2008 во Прилеп беше разликата 12 000 разлика помеѓу ВМРО и СДСМ во полза на ДПМНЕ. Сега е 1500. Битола. Битола, ДПМНЕ победи во 2008 со 15 000 разлика. Сега е 2500. Аеродром, 2008 ДПМНЕ победиле со 8000 разлика. Сега е помалку од 2000. Е, тоа се најдобрите градоначалници и тоа е нашиот резултат во овие градови. Горди сме на тој резултат и горди сме нашите членови, нашите симпатизери во овие градови. Сакам да кажам уште нешто. Сите опозициони партии од Македонскиот блок имаат исти гласови као ДПМНЕ и коалицијата. Тука зборам за ЛДП, зборам за десничарските партии, сите заедно, плюс СДСМ и коалицијата, имаме исти гласови. Уште еднаш сакам да го потсетам Влатко Ѓорчев, кој што изјави дека СДСМ е нула. 370 000 гласови ако се нула, тоа кажува за Влатко Ѓорчев и тоа кажува за односот на ДПМНЕ кон своите граѓани во Република Македонија. Ако значи за нив дека овие 370 000 гласови плюс 65 000 опозициони ги сметат како нула, тоа значи дека ги множат со нула. Тоа не е нашиот концепт за Македонија, тоа е очигледно дека е нивниот концепт за две Македонии за кои што зборуваме цело време. Уште еднаш сакам на овие прекрасни луѓе тука и на сите луѓе низ Македонија кои што го дадоа гласот за СДСМ и коалицијата, повторувам, за овие 370 000 гласачи за СДСМ и коалицијата, да им честитам, да им честитам и на другите, се разбира. Битката се разбира дека продолжува, овој пат со многу поголем елан, со многу, многу поголема сила и ќе се видиме на следните избори.